Мачорот во чизми. Еден сиромашен воденичар им беше оставил во наследство на своите синови многу малку работи. Најстариот син ја доби воденицата, средниот магарето, а на третиот му припадна само мачорот. Овој последниот беше натажен што добил толку малку и си зборуваше за себе. Зошто сум толку малку награден? Секогаш многу сум го сакал татко ми, а сега не ми останува ништо. Мачорот ги чу овие зборови, па му одговори: Татко ти многу те сакаше и баш затоа јас тебе ти припаднав. Имај верба во мене и ќе видиш. За сега дај ми ги само твојата вреќа и чизмите. Момчето, мош незачудено, му даде на мачорот што му беше побарано и остана да го чека неговото враќање. Мачорот пешачеше неколку милји и кога стаса до едно место што му се чинеше погодно, ја остави вреќата одврзана и се сокри во близина. Штом неколку еребици се доближија доволно блиску, тој ги затегна врвките од вреќата и ги улови. Потоа ја нарами вреќата и се упати кон кралскиот дворец, каде побара прием кај кралот. Кога стаса пред него, му рече: Ви носам подарок од мојот господар, маркизот од Карабас. Кажи му на маркизот дека му заблагодарувам, рече кралот. Мачорот продолжи уште неколку месеци да лови вкусен дивеч и веднаш да го носи во дворецот. Најпосле дозна дека следниот ден кралот и неговата прекрасна ќерка ќе се возат со кочија покрај реката. Отрча брзо кај својот господар и му шепна: Утре, сабајле, следете ги моите упатства. Кога ќе ви кажам, скокнете во реката и потоа оставете се на мене. Така и направија. Кога кралската кочија помина покрај местото на кое што момчето се беше фрлило во вода, мачорот истрча пред кочијата викајќи: Помош, маркизот од Караба се ограбен и фрлен во реката. Побрзајте, веќе се дави. Кралот, препознавајќи го мачорот кој многу пати му донесе подароци од маркизот, веднаш нареди да го спасат момчето и да му дадат и убави нови алишта. Гледајќи го облечено во убав костум, на принцезата момчето и се допадна. Двајцата млади веднаш се влюбија еден во друг. Мачорот за тоа време на кралот му кажа дека момчето има огромно богатство и го покани со ќерка му во посета. Кога нивните височества си заминаа, момчето се онерасположи, бидејќи не можеше да ги исполни ветувањата дадени од мачорот. Ама тој пак му рече да има доверба, зашто има на ум многу итар план. Наредниот ден отиде во следното кралство. На секое поле или нива ги собираше селаните, зборувајќи им: За некој ден ќе помине од тука една раскошна кочија. Додека минува, мора да викате: Да живее маркизот од Карабас. За награда ви ветувам дека ќе ве ослободам од тиранот кој ја поседува вашата земја. Веднаш потоа се упати кај тиранот кој беше познат и како моќен волшебник и му рече: Сум чул дека многу добро се преправаш во лав, не можам да поверувам. Би ти дал огромно богатство ако ми покажеш дека навистина можеш да го направиш тоа. Алчниот волшебник веднаш се претвори во крвожеден лав. Мачорот продолжи: Навистина си добар во претворањето во големи животни, но сигурен сум дека не можеш да се претвориш во мало животно, на пример во глувче. Погоден во суетата, тиранот веднаш постана мал глушец, а итриот мачор му срипа и го изеде во еден залак. Потоа отиде да ги покани кралот и принцезата за следниот ден. Утредента, при поминување на кочијата, сите селани клекнуваа со кренати шапки и извикуваа: Да живее маркизот од Карабас, да живее! Кога стасаа во дворецот на некогашниот тиран, кралот се воодушеви од богатството на маркизот, па му се обрати на момчето. Господине Маркиз, не предпоставував дека сте толку благороден и фин. Ќе бидам среќен ако ја исполните желбата на ќерка ми што поскоро да се земете.
Момчето се согласи и од тогаш сите живеја среќни и задоволни, секако и мачорот кој стана важна личност на дворот.